Нема празници за сите, дежурни на работа ќе има и за новогодишната ноќ, а како и секогаш досега, така и оваа година за нив беше организиран прием кај штипскиот градоначалник. Доделивме ваучери кои што овие луѓе во наредните денови, во наредните празници кои што следуваат, ќе бидат 24 часа дежурни, 24 часа достапни на телефон, 24 часа на терен. И тоа е само еден многу мал гест кој што ние како општина можеме да го направиме, да им се заблагодариме на овие служби, на овие лица кои што ќе ги занемарат своите фамилии во одреден период со цел да бидат во служба на граѓаните на општина Штип. Оние кои ќе работат додека другите ќе празнуваат, со апел за одговорност и внимателност при славењето. Се надевам дека нашите граѓани достоинствено дома ќе ги пречекаат новогодишните и божикните празници, пред се внимавајќи на својата безбедност и безбедноста на својата иднина. Доколку нешто се случи, нашиот телефон е 24 часа достапен и ние интервенираме во секое време. За дежурните лекари, здравјето на граѓаните е на прво место, па и нивните апели се во таа насока. Се надеваме дека граѓаните ќе ги почитуваат протоколите и препораките на Министерството за здравство пред се, како и во текот на изминатите месеци, така и денеска ќе бидат во кругот на најблиските, во домовите, нема да имаме собирања и дека ќе има помалку потреба за работа од страна на нашите тимови.